And I'm going to talk about conflict. И денес сега ќе зборувам за конфликт. Because I'm sure actually most of you never have to deal with conflict, right? Сигурна сум дека вие никогаш не сте се справиле со конфликт, нели? But this is just in case you ever have a conflict, right? Но ова е само во случај некогаш да сте имале конфликт. So in the Bible, Jesus said, "Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God." Во Библијата Исус вели, блажени се миротворците, зашто тие ќе бидат наречени Божји деца. And this is because peacemaking is God's big work. И тоа е затоа што миротворството е Божја голема работа. He's the greatest peacemaker in the whole universe in eternity. Тој е најголемиот миротворец во целиот универзум за вечност. And he works hard to bring us all close together in his love. И тој работи напорно за да не сближи сите во неговата љубов. There's a story in the Bible about David, Nabal, and Abigail. Во Библијата има една приказна за Давид, Навал и Авигеја. And Nabal is a really foolish, stupid, proud, greedy man. И Навал е глупав, себичен, горд, алчен човек. And he doesn't want to be helpful to David and share some food with his men. И тој не сака да му помогне на Давид и да сподели храна со него и неговите луѓе. Even though David's men have been protecting them. Иако луѓето на Давид ги заштитувале, Навал и неговата семејство. And David gets so angry he wants to kill all the men in Nabal's family. И Давид станува многу лут и сака да ги убие сите луѓе на Навал. And Abigail comes in. И тогаш доаѓа Авигаја, таа степ. She is wise and she is an amazing peacemaker. Таа е мудра и таа е еден прекрасен миротворец. She's wise, calm, generous, respectful. Таа е мудра, дарежлива, грижлива, таа ги почитува другите. She gathers as much food as she can. Таа собира колку што е можно повеќе храна. She puts them on donkeys and takes them to David as fast as she can get them there. Ги става на магариња и ги носи кај Давид колку што побрзо може да стигне до него. She is kind and generous. Таа е добра и дарежлива. She is humble and she bows down before him. А таа е понизна и се поклонува пред него. And honors him. И му дава почит. And she says, David, you know, be careful what you choose to do. И му вели, знаеш Давид, биди внимателен во она што ќе го избереш да го направиш. Because I know one day you're going to be king. Бидејќи знам дека еден ден ќе бидеш цар. And do you really want to have a massacre like this in your history book? И дали навистина сакаш да имаш еден ваков масакар во книгата на историјата? And her generosity, her wisdom, her caring lowers his anger. Незината добродетелност го намалува неговата лутина. And brings about peace. И донесува мир кај него. And these are some things that we can learn about that can help us to lower conflicts in our life. И овие се нешто од неа кои што можеме да ги научиме за да ни помогнат да го намалиме конфликтот во нашиот живот. It's important to be peacemakers because when we don't mend conflicts, we have broken relationships. Многу е важно да бидеме миротворци, затоа што кога немаме конфликти, тогаш успеваме да имаме подобри врски. And broken relationships and conflicts have a serious effect on our mental health. Затоа што скршените врски имаат голема улога и голем ефект на нашето ментално здравје. When I worked in Scotland where there are 5 million people, кога работев во Шкотска каде што има 5 милиони луѓе, at any one time, во било кое време, 5,000 young people were homeless. 5,000 луѓе биле бездомници. Because of conflict in their homes. Заради конфликти во нивните семејства. 5,000 young people homeless. 5,000 луѓе кои се бездомници. Imagine the effect on their education, their security, their well-being. Замислете го ефектот на нивното образование, на нивното битие, на нивното здравје. And so I was part of an organization helping to bring peace in those families. И јас бев дел од една организација која што им помагаше да донесат мир во тие семејства. But also conflict is the number one reason why people leave the church. Но исто така конфликтот е една причина број 1 заради која луѓето ја напуштаат црквата. When research was done into why people left the church, кога се прашуваме зошто луѓето ја напуштиле црквата, 60% of people said it was their first reason for leaving. 60% од луѓето кажаа дека тоа е нивната прва причина зошто го направиле тоа. 30% said it was their second reason.
30% кажале дека тоа било нивната втора причина. And 30% said it was their third reason. И 30% кажале или рекле дека тоа е нивната трета причина. Different sorts of conflicts made up part of this research. Различни видови на конфликт биле дел од ова истражување. So this is the number one reason why people leave church, and young people too. Така ова е причината број 1 зашто луѓето и младите луѓе исто така ја напуштаат црквата. The first thing to remember is conflict is completely normal. Првото нешто кое треба да го запомниме е дека конфликтот е сосема нормално нешто. Because we are all different. Затоа што сите сме различни. And when any two people that are different try to come together and get closer, there will be a conflict of some sort. И кога двајца луѓе кои се различни пробуваат да се зближат еден со друг, секако дека ќе настане некој вид на конфликт помеѓу нив. Because however much we love each other, we will not want the same things at the same time in the same place. Затоа што без разлика колку многу се сакаме едни со други, сигурно нема да ги сакаме истите нешта во исто време на исто место. So when we experience a difference between us, така кога ќе почувствуваме разлики помеѓу нас, there's actually a sign to slow down and listen and get to know each other better. Тоа е знак дека треба да успориме и да се слушаме еден со друг и да се запознаеме подобро. Find out why this is so important to the other person. Дознаете зошто тоа е толку важно за таа друга личност, за другата личност. Find a way to express why this is important to you. Најдете начин да искажете зошто тоа е важно за вас. And use that knowledge to help you love each other better, not pull you apart. И употребете го тоа знаење за да ви помогне да се сакате едни со други подобро, а не да се оддалечувате еден од друг. But as a family therapist, I know this is much easier said than done. Но како фамилиарен терапевт знам дека тоа е многу полесно да се каже отколку да се направи. Because if there weren't conflicts, I wouldn't have a job. Затоа што ако немаше конфликти, немаше да имам работа. And some conflicts can get quite complex and messy. И некои конфликти можат да бидат многу комплексни и многу неуредни на некој начин. And there are rarely simple solutions. И постојат многу едноставни решенија. It's important to remember these basic conflict styles. Многу е важно да ги запомниме овие основни стилови на конфликт. So we can see on the far side, how important is it to you to win? Така на првата страна може да видиме колку е важно за нас да победиме. How important is the relationship? Колку е важна врската. So we see in the top left-hand corner, така можете да видите на горниот дел од левиот агол. There is the directing, controlling approach to conflict. Имаме директно контролирање на конфликтот. You will do it because I say so. Ќе го направиш тоа затоа што јас велам дека треба да го направиш. I will win and you will lose. И јас ќе победам, а ти ќе изгубиш. And whenever this is our main way of doing conflict, it builds up resentment, distrust and fear in other people. И кога ова е нашиот главен начин со кој се справуваме со конфликтот, тоа ствара одбивност и страв кај другата личност. I once met a man who said, I've won every conflict I've ever had. Еднаш сретнав еден човек кој ми каже дека јас го победив секој конфликт кој што некогаш го имав. I thought, okay, not much point having a conversation with you then. Тогаш му реков, во ред, нема поента да го продолжам разговорот со тебе тогаш. That will be a waste of time. Тоа би било губење на време. And then the bottom left one is avoiding. И во долниот лев агол е избегнување. We know there's a conflict, but we're not going to talk about it. Знаеме дека има конфликт, но нема да разговараме за тоа. We're not going to sort it out. Нема да го решиме. We're just going to let it push us apart. А ќе дозволиме да не раздвои. My grandparents lived in this relationship for 60 years. Моите дедо и баба живееа во ваква врска 60 години. I would visit my grandmother in one room and my grandfather in another room. Јас ќе ги посетам баба ми во една соба, а дедо ми во друга соба. And they would each time how long I spent with each of them to make sure it was fair. И тие ќе броја колку време поминував со секој еден од нив за да бидат сигурни дека било фер. Then we have the harmonizing conflict style. Тогаш имаме хармонизирање на конфликтот. The relationship is important, but I'm not so keen on winning. It doesn't matter if I don't win. Врската е важна, но не е важно дали ќе победам или не. And there's some people who will harmonize by saying, oh, it doesn't matter, I'll just let you do what you like. You can win.
Но има луѓе кои што ќе го хармонизираат тоа, што ќе кажат не е важно, то прави што сакаш, ќе дозволам да победиш. But if that's a young person, we teach them something unhealthy. Но ако тоа го кажуваме на некоја млада личност, тогаш ја учиме таа личност нешто што не е здраво. Because they learn that they can do whatever they like and we will just give in. Затоа што така ти учат дека може да прават што сакаат и дека ние ќе им го дозволиме тоа. And that's not healthy for that parent relationship and child. И тоа не е здраво за нивната родителска врска со детето, вашата родителска врска со детето. And it's not also helpful for life because life isn't like that. You don't always get to win. И исто така тоа не е здраво и за животот во реалноста, затоа што животот во реалноста всушност не е така, бидејќи не секогаш го добиваме она што го сакаме. But it's also important to remember that if you're the parent that says you must always do what I say, you are building up resentment and rebellion. На исто така, многу е важно да запамтиме дека ако сме оној родител кој што ќе каже ти мораш да го направиш она што јас го велам, тогаш градите одбивност и градите бунтовништво кај децата. Sometimes people say, well, you should just compromise here. Некои луѓе велат, добро, можете да направите компромис тука. You can win some and I'll win some, that's okay. Ти можеш да победиш не еден пат, јас може друг пат и тоа е во ред. But when the other person has won the last 5, you're like, hey, my turn now. Но кога едната личност ќе победи, тогаш ќе кажете во ред, сега е ред јас да победам. The best thing to go for is collaborative conflict resolution. Најдоброто решение кое што треба да го воспоставите е да соработувате заедно. That says let's both win because we care about each other. Кажете, ајде двајцата да победиме затоа што се грижиме еден за друг. And that takes negotiation. И тоа бара преговори. And it might mean we have to adjust our goals, but we both do it. А може тоа значи дека можеби ќе треба да ги прилагодиме целите кои што ги имаме еден со друг, но ќе треба да го направиме тоа. And we need to listen to what the other person wants so we can collaborate well. И тогаш треба да слушаме што сака таа друга личност за да може да соработуваме добро. So Gary Chapman, who wrote famously about the 5 love languages, така Гери Чатман кој што ја напиша она позната книга за 5 љубовни јазици, has written a book called Everybody Wins. Има напишана книга која што вели кој што се вика секој победува. And he describes this process of how everyone can win. И тој во таа книга пишува за процесот како секој може да победи. So if you want to find out more, then you can look for his book. Така да ако сакате да знаете повеќе, тогаш потражете, истражете неговата книга, прочитајте. Now quite often when people have talked about conflict, it's about, okay, we've had the conflict, now how do we solve it? Кога зборуваме за конфликт, често луѓето ќе си кажат, еве, пред нас е конфликтот, но како да го решиме? It's much better to lower the amount of conflict before it even happens. Најдобро е да го намалиме конфликтот пред всушност да се случи. And it's important to teach these proactive conflict resolution skills to our teenagers. И да им ги помогнеме на децата да ги научат овие проактивни решенија. Actually, in Scotland, they teach 8-year-olds in school how to manage their conflicts well. Во Шкотска децата ги учат на 8 годишна возраст како да се справат со конфликтите. There is an app called Young Talk. Постои една апликација која што се вика Young Talk или Млад зборувач. I'll just check that's the right name. Само да проверите дали тоа е вистинското име. And yes, Young Talk. Така се. And it describes the process of training young 8-year-olds to be mediators in conflicts for each other. И тоа и го опишува оваа апликација, го опишува процесот како 8 годишните деца да бидат посредници помеѓу конфликтот. And they also want to train teenagers how to do this. И тие исто така сакаат да ги истренираат и тинејџерите како да го направат тоа. It's not hard to teach the skills. Не е многу тешко да се научат овие вештини. But the teenagers in Scotland who were taught how to do this work, но тинејџерите во Шкотска кои што се научени како да го направат ова, have less conflicts with the adults around them too. Имаат помалку конфликти со возрастните околу нив исто така. In fact, I was talking to one teenager who had been taught these skills. И еднаш зборував со еден тинејџер кој што ги има научено овие вештини. He says, now I don't have arguments with my parents. Тој вели дека веќе немам расправи со моите родители. And I help them with their conflicts too. Исто така им помагам кога тие се расправаат еден меѓу друг. So we need to think how we
teach those skills to young people because that will help all of us. И затоа мораме да бидеме внимателни како ги учиме нашите деца на тие вештини, затоа што тоа ќе ни помогне на сите нас. And also to teach them to the adults. Исто така да ги научиме и адолесцентите и возрастните. So there's a lady called Sue Johnson who studied couples having arguments. Постои една жена која што се вика Су Џонсон, која што им помагала која што ги проучувала расправиите помеѓу паровите. And she did this for 20 years, and I don't know how she stayed sane. И тоа го правела за 20 години и не знам како останала при здрав разум. But she analyzed the videos and she discovered that usually they were not fighting about what they thought they were fighting about. И таа ги гледала видеата и сватила дека тие всушност не се расправаат за оние нешта кои што мислеле дека се расправаат. She discovered that underneath the conflict there were big questions that hadn't been answered. Таа сватила дека под конфликтот постојат прашања кои што се уште не се одговорени, што не било. Do you really care about me? Дали навистина се грижиш за мене? Can you understand what I am feeling right now? Can you empathize with me? Дали можеш да разбереш како се чувствувам сега? Дали можеш да сочувствуваш со мене? Are you willing to help me when I'm struggling? Дали си спремен да ми помогнеш кога се борам со нешто? Will you always be there for me? Can I trust you? Дали ќе бидеш секогаш тука за мене? Дали можам да ти верувам? And those are really the questions that are fueling conflicts. И ова се навистина прашањата кои што го разгоруваат конфликтот. In families, in churches, with teenagers, in communities. Во семејствата, во црквите, помеѓу тинејџерите, во заедниците. Do you care about me? Do you understand me? Do you appreciate me? Will you help me? Are you committed to me? Дали ме цениш, дали се грижиш за мене, дали ме разбираш, дали би ми помогнал, дали си посветен на мене. So when we live our relationships, making sure that other people don't have to wonder about these questions, Значи, кога ги живееме нашите врски, без да се прашуваме дали овие луѓе мора да се прашуваат за овие нешта, then we will lower the amount of conflicts we have. тогаш ќе ги намалиме нивото на конфликт кој што го имаме. And we will reduce teen loneliness and depression and anxiety. И ќе ја намалиме или отстраниме и осаменоста, депресијата, анксиозност. It's also important that if you have a conflict with your teenager, you solve it before bedtime. Многу е важно кога ќе имате конфликт со вашите тинејџери да го разрешите тој конфликт пред да си легнете. And if they don't come and apologize to you, you go and do it for them. И ако тие не дојдат да ви се извинат на вас, вие направите го тоа за нив. Because if they go to sleep knowing they have a conflict between you and them, Затоа што ако отидат да спијат, знаејќи дека имало конфликт помеѓу вас и нив, then the anxiety about that goes deeper into their brain when they sleep, and it can cause depression and anxiety. Затоа што анксиозноста која што се јавува во нивниот мозок оди уште подлабоко и тоа може да произведе депресија и анксиозност. In fact, since they did the research and discovered this for teenagers, they now know it happens for all of us. Всушност, откако го направиле ова истражување за тинејџерите, сега знаат дека тоа може да им се случи на секој еден од нас. So don't let the sun go down on your wrath is based on deep psychology. Затоа оној библиски стих кој што вели не дозволувајте вашата лутина да оди пред да зајде сонцето, има длабока психологија позади неа. So if you want to have less conflicts, be as kind as possible in every way to your teen, in the way that you speak, your tone of voice, etc. Затоа ако сакате да имате помалку конфликти со вашите тинејџери, бидете внимателни како зборувате, внимавајте на вашиот тон на гласот и така натаму. If they know that you love them completely, it will really help to reduce their conflicts with you. Ако тие знаат дека вие навистина многу ги сакате, тоа ќе помогне да го намали или да го снема конфликтот кој што го има помеѓу вас. Thank them as often as you can for what they do, however small. Благодарете им колку е можно почесто, без разлика колку и да е мало тоа нешто. Be understanding and empathic. Бидете разбирливи. Listen to them. Бидете разбирливи, сочувствителни и разбирајте, имајте разбирање спрема. Don't just talk at them and tell them what to do. Не им кажувајте само и не им наредувајте што тие треба да прават. When we listen first and show that we're understanding, it will really help to calm them down.
кога ние прво ќе ги слушаме и кога тие ќе видат дека ние сме разбирливи со проблемот што го имаат, тогаш тоа ќе им помогне тие да се смират. Help them when they're struggling. Do the things with them that they don't like to do and teach them how to do things well. Помогнете им кога тие се борат со нешто и помогнете им како тоа правилно да се справат со тој проблем. And if they struggle to do things in the home, say this is what adults do. И кога тие се борат со тоа, покажете им дека ова е она што го прават адолесцентите, односно им помагаат. So in order to show us that you are developing, then a part of that is taking on some of the chores in the home. Значи, и да им кажете, например, со тоа што знаке дека се развивате, дека растете, односно дека созревате, да помогнете дома во извршување на домашните активности. Because we want to know that you can be independent when you leave here. Затоа што сакаме да знаеме дека можеш да бидеш независен кога ќе напуштиш нашиот дом. So saying, my untidiest teenager Така, мојот најнеуреден тинејџер was so tidy when he shared a house with fellow students беше толку многу уреден кога имаше цимери, that some of them refused to live with him the following year. затоа што некои од нив одбија да живеат со него следната година. So I was thinking, oh, why haven't I got him tidy before he left home? And he just did it when he left. И кажа, зошто тој не беше уреден кога беше дома и подоцна одеднаш стана уреден кога не напушти куќата. So don't despair. Затоа не очајувајте. Protect your relationship with them. Заштитете ја вашата врска со нив. Let them know you're on their side. Покажете им, дајте им до знаење дека вие сте на нивна страна. Because when they know we're on their side, then we're on the same side, then there's less conflict. Затоа што кога тие ќе знаат дека ние сме на нивна страна, односно сме на иста страна, тогаш ќе има помалку конфликти. If they feel that we're opposed to them, that will make it harder. Но ако мислат дека сме на спротивната страна од нив, тогаш ќе биде потешко. And remember, if they feel stressed or afraid, it's going to increase their conflict levels and their anxiety. И запомнете дека ако тие се под стрес или се исплашени, тоа ќе зголеми нивото на нивната анксиозност. But remember that even when we try our best, Но запомнете дека дури кога ќе даваме се од себе, like David, како Давид, he had been really kind to Nabal. тој бил навистина добар со Навил. He had protected his flocks and his men. Тој ги заштитил неговите стада и неговите луѓе. He'd done his best to make the relationship good. Тој дал се од себе за да направи таа врска да биде добра. There are times in life when we encounter Nabals. Но постојат моменти во нашите животи кога запознаваме некои навили, се срекаваме со него. And no matter what we do, they just want to fight anyway. И ние исто така сакаме само да се бориме со нив исто така. And there will always be times when our teens will argue or fight with us. И исто така постојат моменти кога и нашите тинејџери сакаат да се расправат и да се борат со нас. And sometimes it's because they feel safest with us. Но понекогаш тоа се случува затоа што тие се чувствуваат најбезбедно со нас. But we can also think, how do we help them and us develop good skills for dealing with conflicts? Но исто така можеме да размислиме како би им помогнале ним и на нас исто така да развиеме различни вештини кои што ќе ни помогнат да се справиме. Because being able to solve conflicts is a very, very important life skill. Затоа што да бидеш способен да го разрешиш конфликтот е многу важна животна вештина. So I talked about some of these things when I was talking about the teenage brain. Затоа што размислував за некои од овие нешта, додека зборував за тоа како се развива тинејџерскиот мозок. So if a teenager is feeling like they're under stress, Затоа што, на пример, ако тинејџерот се чувствува дека е под стрес, the relationship with us feels wobbly, врската со нас е insecure. Несигурна. For some reason, they haven't experienced as much of our love as they would like. Од некоја причина тие не ја чувствуваат онаа љубов што сакаат да ја почувствуваат, да ја примат. They become stressed and anxious, and then their stress hormones will just flood into their brain. И тие стануваат, тие се под стрес и анксиозни и хормоните на стреса се наоѓаат, се зголемуваат во нивниот мозок. And that can trigger verbal aggression, shouting, abuse, even throwing things around. И тоа може да разбуди вербално
злоставување, расправи, бунтовништво. Or door slamming. Или трескање на вратата. And when we're stressed, it's much harder for us to have empathy for others and listen well. И кога ние сме под стрес, тогаш ни е многу потешко на нам да имаме сочувство спрема другите и да ги сослушаме добро. And when our whole body is prepared to fight or run away, then it doesn't help us think sensibly about the situation. И кога целото наше тело е спремно да се бори или да избега, тогаш не можеме разумно да размислуваме за таа ситуација. Because it's preparing the whole body to run or fight or do something big. Затоа што го спрема нашето тело, односно нашето тело се спрема да се бори или да бега или да направи нешто големо. And it shuts down the complex brain that can tell us to do other things. И тоа го исклучува комплексниот мозок кој што ни кажува како да постапиме правилно. And this is what happened to David when Nabal was rude to him. Ова е она што му се случило на Давид кога Навил бил груб со него. He had a major fight reaction to the situation. Тој имал голема реакција да се бори за да ја реши оваа ситуација. Okay, we're just going to come and kill everyone in your home. Во ред, ние ќе дојдеме, ќе ги убиеме сите во вашиот дом. And as I showed with the teenage brain, there's a cycle of stress and uncaring that can build up between people. Како што сподели во презентацијата за тинејџерскиот мозок, постои циклус на тинејџерскиот мозок, како се развива. Because when we don't feel cared for, the stress goes into our brain and blocks our ability to be empathic and listen. Затоа што ако не се чувствуваме дека некој се грижи за нас, тогаш би можел нашиот мозок тоа да го спречи да се чувствува емпатија кон другите. And when I start to shout and get aggressive, then it's released in your brain too. Затоа, например, кога јас почнувам да викам и да станувам агресивна, тоа исто така се ослободува, тој стрес се ослободува и во вашиот мозок. So we have two people who are flooded with stress hormones and can't listen to each other or be empathic. И тогаш имаме двајца луѓе кои што се поплавени со стрес и не можат да се слушат еден со друг. It's not going to go well. И тоа нема да заврши добро. It will escalate probably into something until someone slams the door and walks away. И тоа ќе прерасне во нешто поголемо и можеби некој ќе излезе преку вратата трескајќи. The good news is our body has another balancing system which helps to calm us down. Доброто нешто во сево ова е дека нашето тело има систем на баланс кој што ни помага да се смириме. So when we show that we're listening, when we show care, when we speak calmly, it helps oxytocin come into the brain. И тогаш кога слушаме, кога покажуваме дека се грижиме, кога сме смирени, тоа помага окситоцин да се произведува во нашиот мозок. So if you want to help someone who's losing control and getting more aggressive, do things that will calm their brain. Така, ако сакате да му помогнете на некого, правете нешта кои што ќе помогнат да се произведе окситоцин во нивниот мозок. You have that choice. Вие го имате тој избор. Let them know you care. Покажете им дека се грижите за нив. It sounds like you're really frustrated. Звучи како да си навистина гневен и фрустриран. I want to listen to it. Би сакала да те To your сослушам. experience. Да го сослушам твоето искуство. Because I want to show you how much I care. Затоа што сакам да ти покажам колку многу се грижам за тебе. Let me just go and get your favorite drink. We can sit down here. Чекај, ќе ти го донесам твојот омилен пијалок, може да седнеме тука и да разговараме. So the more our teens feel loved and safe and warm and cared for, Така, колку повеќе нашите тинејџери се чувствуваат сакани, дека некој се грижи за нив, the less they will argue with us. толку помалку тие ќе се расправаат со нас. And the less they argue with us, the more we feel cared for. И колку помалку тие се расправаат со нас, толку повеќе и ние чувствуваме дека некој се грижи за нас. And we can see how Abigail's kindness and generosity calmed David down. И можеме да видиме како добрината на Авигеја го смирила Давид. She did all the right things. Таа ги направила сите правилни нешта. I care for you, I appreciate you, Јас те ценам, се грижам за тебе, I help you, ти помагам and I'm committed to you. и посветена сум ти. Because I know you will be a king and I'm showing you my loyalty. Бидејќи знам дека еден ден ќе бидеш цар и ти покажувам мојата верност. And because of her wisdom and kindness, David married her when her husband died. И заради незината мудрост и незината љубезност, Давид се оженил со неја кога мажот ја починал. And this is the lovely compassion cycle. И ова е циклусот на љубовта и на сочувството.
So in order to help us work well with this oxytocin, Така за да можеме подобро да работиме со овој окситоцин, подобро да се развива нели во нашиот мозок. when we need to talk to a teenager or someone about a tricky situation, Кога треба да ги научиме нашите тинејџери како да се справат со некоја покомплицирана ситуација, try and think of the warmest and kindest way to talk about it. размислете како е можно на најсмирен, на најдобар начин да зборувате со нив во врска со тоа. And if possible, give your teen time to think about the issue and their ideas too. И ако е можно, дајте му на тинејџерот време да размисли за овој проблем и тој да каже своје мислење во врска со него исто така. So you might say, I know you really want to go to parties. Еве, на пример, би можеле да кажете, знам дека навистина сакаш да одиш на забави. And I really care about you having good relationships with your friends. И навистина се грижам и сакам ти да имаш добри врски со твоите пријатели. And I want to think how we can work on your desire to do this in a way that keeps you safe. И би сакала да работиме на тоа како да ја исполниш оваа твоја желба, но исто така истовремено да бидеш безбеден. Because I just want you to have positive experiences. Затоа што јас само сакам ти да имаш позитивни искуства. And I know that sometimes at parties things can go wrong. И знам дека понекогаш нештата кои се дешаваат на забавите може да дадат во погрешен правец. So why don't we go out tomorrow night to your favorite cafe? Па зашто да не одиме утре вечер во твоето омилено кафе? And see if we can come up with a good plan to help us do that. И заедно да најдеме, да видиме дали ќе можеме да најдеме заеднички план, добар план кој што може да ти помогне да го оствариш тоа. Because if you suddenly ambush them with a topic that they haven't thought about, they can get stressed and then it may not go so well. Бидејќи ако одеднаш ги притиснете во врска со тема на која што тие не сакаат да зборуваат, тогаш тие можат да створат одбивност. So when we start by showing our care for them, that really helps. Но ако почнеме со тоа што ќе им покажеме нашата љубов, нашата грижа за нив, тоа би помогнало. And when we express our concerns about them in a kind and non-judgmental, non-critical way, that helps too. И исто така, ако ги покажеме нашите грижи за нив во врска со таа ситуација на смирен, на не осудувачки начин, и тоа би помогнало. We can also change our voice. Исто така би можеле да го смениме тонот на нашиот глас. Because when we lower our voice more than normal when we speak about it, it helps them to feel calmer. Бидејќи кога зборуваме на глас понизок од оние кои што вообичаено зборуваме, односно потивок од кој вообичаено зборуваме, тоа ќе им помогне тие да се бидат посмирени. So if we whisper and speak calmly and quietly, then it lowers their stress level. Така, ако шепотите, ако зборувате тивко и смирено, тоа ќе го намали нивното ниво на стрес. And some more wisdom from the Bible, a gentle answer turns away wrath. И уште една мудрост од Библијата, благиот одговор го облажува гневот. And then listen really carefully first to what they have to say. Тогаш исто така слушајте многу внимателно за оно што тие сакаат да го кажат. Sum up their ideas and check that you've understood them well. Слушајте ги нивните идеи и проверете дали сте ги разбрале добро. So you're saying that you would like this and this and this. Тогаш кажете им ова звучи како тоа, тоа и тоа, дека ти го сакаш тоа, тоа и тоа. Have I got that right? Дали навистина го разбрав тоа добро? Or sometimes I will write down what they want on a piece of paper so they can see what they've said and know that we've heard. Понекогаш ќе ги прашам што сакаат и ќе го запишам тоа на лист на хартија и потоа ќе им покажам дали навистина е тоа тие што навистина го сакаат. James tells us to be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. Јаков ни кажува дека треба да бидеме брзи на слушање, а бавни на зборување. Just let you take the photo. Yep. All these slides can be shared with you anyway. Така. And this is my special approach to talking about difficult issues with people. Ова е мојот посебен пристап на зборување на тоа како им помагам на луѓето да се справат со овие посебни проблеми. So this is something to take a photograph of if you want. Ова е нешто кое што треба да го сликате доколку сакате да го сликате. Rather than saying, this is what I want you to do, and you should just do this and this.
наместо да кажете ова е оно што сакам да го направиш и ти мораш да го направиш тоа и тоа. Or I can't believe you did this again. Не ми се верува дека повторно го направи тоа. You're always doing this stupid thing. Повторно го правиш тоа, постојано го правиш тоа глупаво нешто. If you start off like that, the other person will react strongly. Ако почнете како тоа, ако почнете на таков начин да се изразувате со децата, тогаш таа личност ќе направи силна реакција, силна одбивност према вас. So I say in this specific situation, Така јас велам во оваа специфична ситуација, when this specific thing happens, кога ова специфично нешто ќе се случи, it would really help me if you would do, I feel this because, навистина би ни помогнало ако кажеме јас чувствувам овака затоа што, and it would help me if you would do this specific thing. И би ми помогнало ако ти ја направиш оваа специфична работа. And then I could help you by this. Тогаш јас би можела да ти помогнам со ова. This is just one idea. What ideas do you have to help us too? Ова е само една идеја. Какви идеи имате вие кои што би можеле да And this is a respectful way to shape your concern. И ова е еден начин, еден почитувачки начин на кој што би можеле да изразите вашата загриженост. So if there is a problem between you, admit what you did as part of that situation. И ако исто така, ако постои проблем, тоа е важно како вие ќе се воспоставите во Say, таа ситуација. I'm really sorry, I didn't listen to you well. I'm sorry I raised my voice badly. Извини, не те се слушав добро, извини што го повишив гласот на тебе. And share the responsibility for solving the problem that's come up. И споделете одговорноста за проблемот кој што настанал. And the more words we use like we, our and us that bring us together, the better. И колку повеќе зборови користите како ние, наши, тоа не приближува едни со други. And use the word and rather than but. You want this and I want this. I wonder how we can have both. И употребете го зборот и наместо зборот но. Например, јас се прашувам зошто така и би можеле тоа да го направиме наместо, но тоа би било подобро. We need to think about aiming for win-win. Мораме да размислуваме да целиме кон win-win однос или ситуација. Because if we win the argument, we will probably break something in the relationship. Затоа што ако ние го победиме во оваа расправија, тогаш сигурно ќе скршиме нешто во оваа ситуација. Само win-win значи победа, дека од двете страни да има победа. Because when we have a win-lose situation, the loser feels angry, resentful and rebellious. Затоа ако што имаме win-lose ситуација, односно едната страна да победи, а другата да изгуби, тогаш тој што изгубил ќе се чувствува гневно. And the Bible tells us to value others above ourselves and not look to our own interests. Библијата ни вели да ги почитуваме другите над нас. So, sometimes when we're arguing, we realize we're arguing brain versus heart. Понекогаш кога се расправаме, ние сваќаме дека се расправаме, дека се бориме со мозокот наспрема срцето. And my husband and I learned about this in a very funny way. И јас и мојот сопруг го научивме ова на многу смешен начин. When our children were teenagers, my husband and I were both studying family therapy. Кога нашите деца беа тинејџери, јас и маж ми заедно студиравме семејна терапија. And we thought it'd be a really good idea for us as adults to have some well-managed conflicts at the dinner table with our children as a good role model. И исто така мислевме дека како добри родители, како добар модел на родители, да седнеме и со нашите деца заедно да ги разрешиме конфликтите и проблемите. So occasionally we'd just bring something up and talk about it over dinner and they could hear how we managed a respectful conversation. И понекогаш ќе почнеме да зборуваме на некоја тема за време на вечера и на еден начин кој што покажува почитување, изразено почитување. But one day something went horribly wrong. Но еднаш се деси нешто многу лошо, односно искрсно многу лошо. And my husband and I started yelling at one another. И јас и маж ми почнавме да викаме еден на друг. I'm sure you can't imagine that would happen, but it does. Можеби сигурно се замислувате како би можело тоа да се случи, но ете се случи. And we were getting louder and louder and louder. И викавме се погласно и погласно. And we completely forgot our teenage children were watching this. И целосно заборавивме дека нашите тинејџери всушност го гледаат ова. And then Nathan, who was my middle child, the peacemaker, И потоа Нейтан, мојот средно дете, миротворецот, he goes, тој Mum, Dad, stop.
Мамо, тато, застанете, престанете. He said, "You're behaving like children. Вие се однесувате како деца. And you're both studying family therapy. You should know better." А двајцата студирате семејна терапија. Треба да знаете како подобро да се We однесувате. were like, oops. Ние бевме како упс. And then Nathan turns to my husband. И тогаш Нейтан му кажува, му вели на мојот сопруг. And he says, "Dad, listen to mum with your heart. Тој вели, тато, слушај ја мама со твоето срце. Show that you care about her feelings." Покажи дека се грижиш за незините чувства. And I'm thinking, I love my son. И јас си мислам, го сакам мојот син. But my time was coming. Но моето време дојде. And mum, Но мамо, listen to daddy with your brain. слушај го тато со твојот мозок. Because he has some really sensible things to say. Затоа што тој има многу чувствителни нешта кои што сака да ги каже. And we're both like, oh, we just learned something very important. И така ние научивме нешто многу важно. That the brain and the heart speak totally different languages and they don't have a translator in between. Дека мозокот и срцето зборуваат два различни јазици и тие немаат преведувач помеѓу нив. And I'm afraid you have to listen to the emotions first and calm them down. И морам да ви кажам дека прво мора да ги слушате чувствата и да ги смирите. Before you can both engage in a more rational conversation. Преди двајцата да почнете да разговарате или да имате порационален разговор. It can take at least 40 minutes for the emotional part of the brain to calm down well enough to have a rational conversation. Затоа што на мозокот за да се смири и да размислува рационално му е потребно барем 40 минути. And don't even try to have a rational conversation with a brain that's in its emotional phase. И немојте ниту да се обидувате да имате разговор додека вашиот мозок е во емоционалната фаза. Because when the amygdala is firing off with all the emotions, затоа што кога низ амигдалата поминуваат сите тие емоции, it's hard for the person to access their rational brain. Многу е тешко на личноста да допре до својот рационален мозок. And when he got married and we had to do a speech at his wedding, и кога се омажевме и кога требаше да имаме говор на нашата свадба, we told this story. Ја раскажавме оваа приказна. He couldn't even remember it. Тој не можеше ниту да се сети на тоа. We don't even know what we were arguing about. Не ни знаевме зашто се расправаме тогаш. But we told how he helped us with our arguments. Но кажавме како тој ни помогна со нашите расправи. So we feel like there's not really much wisdom we can share with him. Тоа си рековме дека нема доволно мудрост кој што можеме да споделиме со него. So it's important to know how to soothe your teen or anybody else if you see that they're getting emotional. Затоа многу е важно како да ги смирите вашите тинејџери кога ќе видите дека тие стануваат навистина многу емоционални. Don't add to their stress, you're just going to make it worse. Не додавајте на нивниот стрес затоа што тоа ќе ги направи, ќе ги влоши работите. And we need to get plenty of sleep because tiredness is actually a fuel for many arguments. И треба многу добро да се да спиеме затоа што уморот може да ги разгори многу аргументи и расправи. And then we need to come up with a creative solution. И на крај треба да дојдеме до креативно решение. So Bernie and I, when we need to solve a problem like this, we will each we'll make a list of ideas to solve the problem. Така пред да го решиме проблемот, треба да направиме листа на начини на кои што би можеле да го решиме проблемот. And then we have two columns and we each score each idea out of 10. И тогаш ги поделивме во две колони и ги правиме листа од работите од 1 до 10. And then we add up the numbers and see which thing gets the highest score. И тогаш гледаме кое нешто има најмногу поени, е најгоре на листата. We usually put some crazy funny ideas in there too because if we laugh it also helps. Исто така таму ставаме и некои луди и смешни идеи, бидејќи ако се смееме тоа помага исто така. When we have a well-managed conflict, every time we manage a conflict well, it actually brings us closer together. Кога ќе имаме конфликт кој што добро поминал, односно со кој што добро сме се справиле, тоа ни помага да се зближиме подобро едни со други. We learn to understand one another better. Така учиме како да се разбираме едни со други подобро. We get more experience at collaborative win-win solutions. И имаме искуство на соработувачки win-win ситуации, каде што соработуваме заедно и двете страни победуваат. And when you come up for a good solution, celebrate it together. И кога ќе дојдете до добро решение, прославете го тоа заедно.
Hey, that went well. Тоа помина добро. We managed that one. Тоа супер го поминавме. Let's celebrate with chocolate Ајде да прославиме со чоколада. or something else nice. Или нешто друго исто така фино. And so that the more loving kindness and positive response we have, then that will reduce more conflicts in the future. Така, колку пољубезен одговор добиваме, нели, за конфликтот, тоа ќе произведе подобри решенија за виднина. And finally, in going back to the beginning and the theme that has been through all of this, И на крај да се вратиме на она која што беше центарна тема на сево ова. as the Father has loved me, so I have loved you. Како што таткото ме возлюби мене, така и јас ве возлюби вас. Now remain in my love. Сега останете во мојата љубов. If you keep my commands, you will remain in my love, Ќе останете во мојата љубов ако ги запазите моите заповеди. just as I have kept my Father's commands and remain in his love. Како што јас ги запазив заповедите на мојот татко и останувам во неговата љубов. And I have told you this about love, Ова ви го кажав за љубовта, so that my joy may be in you and your joy may be complete. така да мојата радост биде во вас и вашата радост да биде полна. So my command is, love each other as I have loved you. Така ова е мојата заповед, да се љубите еден со друг како што јас ве љубев вас. So as we think about how God has loved us, how can we pass that on to those that we relate to? Така кога размислуваме како Бог не сака нас, како можеме тоа да им го пренесеме на другите? Because the more loved they feel, then it's so much better for their relationships, their mental health, all sorts of things. Така, колку повеќе се чувствуваме сакано, колку повеќе тие се чувствуваат сакано, толку повеќе тоа ќе им помага во решавање на конфликтите, на нивните врски генерално. And I wonder, what can you do differently that might change the course of your conflicts? Така се прашувам што може да направите различно што ќе ви помогне да го смени правецот на моите конфликти. At any one time, you can do something different and change the course of an argument even while it's beginning to happen. Во секое време можете да направите нешто добро, нешто различно и да го смените текот на конфликтот уште пред тој да се случи.